Мал беше бројот на продавачи на стока кои дојдоа денеска да ја продадат на најголемиот сточен пазар во општина Чешиново Облешево. Поречи си два месеци, сточниот пазар во општина Чешиново Облешево започна со работа. Одгледувачите на стока беа незадоволни од катастрофалниот ден, бидејќи многумина од нив ништо не продадоа и брзо си заминаа. Но еве како го оценија продавачите на стока првиот пазарен ден. Докараме нешто тука стока, ама слаба работа. Не врви пазаре, не сме задоволни општо од трговијата, ни на отворено, ни на затворено. Храна, имаме крави, телци, јунци, поголеми фарми имаме. Па, сточниот пазар денес е таков ќе биде, оди не знаат народу. Од денеска е пуштен и слаби малку, нема. Нема ни купувачи, ни продавачи. Според нив, најголемиот проблем од секогаш била цената на откупот и поради ова не се задоволни од трговијата. 120 и 100 вено теле да оди на пазар, тоа е незамислив. А нас не кошта 130 произведен по кило. Не знам што да кажам. Играта е по наше земјоделците и сточарите го знаеме дека тоа се е увозно, тоа ни прави месо. Народо квалитетот не го цени. Цени само да се нахрани, да биде сит и толку. Маката не ни е платена. Значи, државата, ако не застане позади нас, субвенција, тоа е нешто смешно. Смешно е таа субвенција. Ние таа субвенција изгубиме на старто на цената на стоката. Цена се продава? 120 и тоа зорле. Така. Не оде, не бива. Тешко. Па те сега човекот си биде, земаја едночко, за 1000 динара. 15 кило скоро, 1000 динара пари. Па нека јаде човекот. На прашањето, дали чувствувате последици од моменталната ситуација со коронавирусот, тие се со следниот став. Каква корона, какви бакрачи, дека, само ти имаш заштитна маска. Корона. И таа политичка игра, корона. Светска политичка, не мора македонска. Но зошто беше слаба побарувачката денеска, ги анкетиравме тамошните жители, кои за сето ова ги наброија и причините. Па прв пат за тоа е, оди прв пат е отворен. Не знаат народ. Не знаат се уште. Да, не знаат. Поради тоа. Иначе наредно ќе почне да доаѓа. Не се знаели и работно време, сега малку ослабе пазарот, утре работно време, седба на уризите, припрема на уризите и така. Од болест од коронат. Така. Што е слабо и слабо има и оне, па има по нешто само. Има години има и едра стока, мислам. Инаку сточниот пазар во општина Чешиново Облешево по традиција работи секој вторник, но со оглед на вонредната состојба со коронавирусот беше затворен, речиси, два месеци.